Добар ден на сите. Во Министерството за одбрана, нашиот гостин денеска е министерот за одбрана на Чешката република Любомир Митнар, кој е во официјална посета на Република Северна Македонија. Што тука заврши средата меѓу министерот Петар и министерка Шакеринска, следуваат изјавите, а потоа имаме и простор за прашање. Министерка, повелете. Добар ден на сите. Дозволете ми да искористам приликата во име и на владата и во моје лично име да му посакам силно добре дојде на мојот колега господинот Митнар, министерот за одбрана на Чешката република, кој е прв министер за одбрана на НАТО кој што е во официјална посета на Северна Македонија по нашето членство и кој што ја прифати оваа покана дури во услови на пандемија и прилично ограничени шанси за наша меѓусебна комуникација. Колега Митнар, добре дојдовте во Северна Македонија. Дозволете да го изразам моето задоволство што две години па во Острава, во Чешката република, се гледаме и тука во Скопје, за да додадеме нови аргументи во нашата одлична политичка, но и одбранбена соработка. Чешка е навистина една од сојузниците кои ни престапија помеѓу првите во поддршка и при справување со последиците од корона кризата. Сакам да ја изразам благодарноста за таа солидарност, меѓутоа да кажам дека тоа не беше исклучок диктиран од пандемијата, туку дека тоа навистина беше систем на постојана политичка и конкретна поддршка на нашите напори да ги подобриме состојбите во одбраната и да станеме членка на Алијансата. Во изминатите три години, навистина, имавме многу интензивна одбранбена соработка, особено во делот на нашите служби за безбедност и разознавање, кои веќе два пати беа директно поддржани од страна на своите чешки колеги. И сакам денеска и тоа да го истакнеме, бидејќи знаете, луѓето кои работат во безбедност и во разознавање не се многу вокални за заедничките операции, но денеска сакам да се заблагодарам дека Чешка во континуитет даваше поддршка на нашата служба за безбедност и разознавање. Дополнително во изминатиот период Чешка даде навистина сериозна поддршка за зајакнување и создавање на нашите капацитети за АБХО, кои што се дел од нашите НАТО цели на способности. И јас очекувам дека таа опрема, која што ќе оди директно кон нашата лесна пешадија, веќе во август ќе биде тука и ќе биде на располагање на нашите единици, како во услови на криза, така и во услови на операција. На денешниот состанок разговаравме како она што е добро да го направиме уште подобро. Како да ја засилиме одличната одбранбена соработка. И во тој контекст упатив покани две. Едната е за учество на чешките вооружени сили на заеднички вежби со македонската армија на полигонот Криволак, кој денеска е место на една многу важна вежба која што е дел од Defender Europe 21, а веќе од следната година втора вежба од истиот серијал ќе биде токму на Криволак. Што значи нудиме капацитет не кој што е само домашен, туку кој што веќе станува НАТО капацитет. И во исто време упатив покана за заедничко користење на капацитетите на Центарот за односи со јавност, тука во Скопје, кој што го трансформираме како Центар за борба против лажните вести, нешто што навистина се повеќе и повеќе го гледаме како дел од безбедносните проблеми. Од друга страна, сакам да го изразам задоволството што Чешка понуди поддршка и во делот на одбранбеното планирање, но и во делот на справување со хибридните закани. На ваков начин, со серија на заеднички активности, навистина сметаме дека и нашата билатерална политичка и одбранбена соработка ќе биде поголема. На денешната средба со министерот Метнар разговаравме за првата наша цел, членството во НАТО, кое со нивна помош го реализиравме, но и разговаравме дека Северна Македонија во НАТО покажа дека нашиот збор важи и дека оно што ќе го најавиме можеме да го испорачаме. Сакаме тоа да го покажеме и во поглед на нашата втора стратешка цел, а тоа е почетокот на преговори со Европската Унија. И денешнава средба и сите средби кои ќе ги има министерот за одбрана
ќе бидат во знакот на големата благодарност на сите наши институции за континуираната поддршка на Чешка, која што беше многу јавна, многу јасна и многу директна и минатата година во поглед на нашето членство во Европската Унија. Чешка и Северна Македонија ја делат визијата за стабилен Балкан. А ако сакаме да развиваме стабилен Балкан, рецептот е и почеток на преговори со Европската Унија за Северна Македонија. Затоа сакам да се заблагодарам, велам, за јасниот став кој Чешка го покажува дека преговорите со Северна Македонија мора да почнат. Дополнителниот аргумент за јакнење на нашата билатерална соработка ќе се случи веднаш по нашата денешна пресконференција заедно со колегата Метнар и со колегата Оливер Спасовски, министерот за внатрешни работи. Ќе подпишеме меморандум за разбирање помеѓу трите институции со кои се надеваме дека веќе во следната фаза ќе можеме да склучиме договор влада со влада со нашите чешки колеги за ремонт на еден дел од нашите хеликоптерски единици и во Министерството за одбрана и во Министерството за внатрешни работи, што ќе подигне нашата борбена готовност, ќе засили нашата билатерална соработка, но ќе ги зголеми во исто време и капацитетите армиски и полициски за справување со кризни ситуации. Вака функционираат сојузници и вака работат заеднички на поголема стабилност. Благодарам колега Метнар и очекувам дека нашите денешни и утрешни средби ќе бидат многу успешни. Благодарам. Десна Метнар. Добар ден. Благодарам. На почеток, господи министри, во почитување дами и господа, наистина дозволете да ви се заблагодарам за поканата на господијата министерка, а исто така и за многу пријатниот прием што го добив тука во Скопје од вас. Многу ми е драго што можев да го искористам, да искористам ова прва можност во ова тешка пандемиско време и да остварам мојата прва посета тука кај вас во Северна Македонија. Понатаму дозволете ми неколку зборови од мене како министер за одбрана на Република Чешка. Северна Македонија за Република Чешка е многу битен партнер. И во сегашно време, како и во минатото, имаме нешто да се надоврзаме. Имаме многу добри пријателски односи. Западниот Балкан за нас е долготрајно надворешно политички приоритет и нашите билатерални односи имаат, како реков, силна традиција. Секогаш го поддржувавме влезот на Република Северна Македонија во НАТО и драго ми е што минатата година целиот процес успеа успешно да се заврши. Верувам дека во вашето членство во Алијансата, дека вашето членство во Алијансата ќе зајакне стабилноста на целиот регион и сакам да потенцирам дека Република Чешка еднозначно го поддржува влезот на Северна Македонија во Европската Унија. Како министер за одбрана гледам во Унија голем потенцијал во развојот на соработката на нашите вооружени сили, на нашите земји, на нашите индустрии, одбранени индустрии и општо капацитетите за нашата заедничка соработка. Како што рече господијата министер, ми сакал да кажем дека првиот голем пример за следни проекти веќе постои. На неколку минути ќе се господијата министерка, министер за одбрана и господин министер за внатрешни работи ќе подпишеме меморандум за модернизација на 4 хеликоптери од руско потекло, кои што во нашето државно предпријатие ќе бидат поправени и ремонтирани. Морам да ве уверам дека нашето државно предпријатие ЛОН ги има сите сертификати кои што се потребни за модернизација и ремонт на сите хеликоптери. Сакам сите да ви уверам, затоа што знаеме како е меѓународната ситуација во последно време и дипломатската криза меѓу Република Чешка и Русија нема да има влијание на овој проект. Исто така ми е драго што Северна Македонија избра
токму, лизва токму Република Чешка и фирмата од Република Чешка, затоа што Република Чешка, што се однесува од браната, оружената индустрија, има голема историја во оваа област и подготвени сме, доколку има интерес, секако во овие области да и помогнеме на Северна Македонија. Понатаму би сакал да кажам дека минатата година владата на Република Чешка одобри финансиски средства за помош на Северна Македонија во областа на противхемиската заштита, опрема за противхемиска заштита, а своји други средства ќе беа и ќе бидат вложени во обезбедување на заштита на тајните информации, онака како што тоа го бараат стандардите на НАТО. На крај, да ви дозволете ми да кажам дека на кратко имаме основа за градење. Дозволете на крај уште еднаш да се заблагодарам на господата министер за убавата главиот прием и многу ми е драго што може да бидам тука кај вас. Благодарам. Информација, а потоа преодјаме на прашањата, ќе соопшти министерка. Благодарам, Лидија. Сакав да искористам приликата и пред прашањата да ви информирам дека еден од нашите припадници на армијата, подполковник, кој што учествува во Европската мисија во Централноафриканската република, минатата недела беше тестиран за позитивен на коронавирусот и бидејќи состојбата не беше доживеана од страна на медицинските експерти како целосно под контрола, по препорака на медицинските експерти во рамките на ЕУ мисијата, тој ќе биде со медицинска евакуација донесен дома во Скопје, предпоставувам доцна вечерта. Ова медицинска евакуација ја направивме во соработка со европските служби за надворешни односи. Сакам да им се заблагодарам на сите институции домашни и европски кои што ја помогнаа. Подполковникот е во добра состојба. Ова утро се чув и со членовите на неговото семејство и навистина очекувам сето да помине во најдобар ред, но покажавме дека се грижиме за нашите припадници дури и при мали шанси за проблем. Сметам дека на ваков начин ќе ги намалиме малку и прашањата кои што ќе се отвореа во текот на денешниот ден. Сакам да ве уверам дека одлуката ја донесовме релативно брзо, меѓутоа она што е најважно е дека имавме одлична соработка и со нашите здравствени власти и со европските институции. Очекувам веднаш по овој медицински транспорт, кој не е едноставен, нашиот колега, подполковникот, веднаш да биде испратен на инфективна клиника за да се следи состојбата. Клучната причина зошто се одлучивме сепак за евакуација е фактот дека во Централноафриканската република во рамките на ЕУ мисијата исклучиво функционира така наречена РОЛ-2 болница, која нема шанси да пружи целосна медицинска помош доколку неговата состојба се влошеше. И рековме подобро да спречиме, отколку потоа да се занимаваме со последиците. Ви благодарам, ова е само како информација која што мислам дека е добро да ја соопштим. Ви слушам прашање. Ако можеш едно прашање, во однос на блокадата на законот за служба во арма, во мора да помане 10.000 амандмани, постои ли можност за компромис со опозицијата во однос на нивните барања и како го тумачите? Мислам дека блокадата не се должи на интерес на ВМРО-ДПМН да направат подобар закон. Има 11 години како власт да ги решат некој од овие проблеми, не ги реши. Има и 3 години како опозиција да дадат вакви предлози. Не ги дадат. Блокадата се должи исклучиво на нивниот впечаток дека ако све запрат, само тогаш може да печелат некакви политички поени. Жал ми е што овој пат решија да печелат политички поени на грбот на припадниците на армијата. Една група на професионални војници секој ден прашуваат до каде е законот. Еден дел од офицерите и подофицерите кои сакаат да заминат порано во пензија секој ден прашуваат до каде е законот. Наместо да ја фалиме армијата само кога на некој луѓе во опозицијата тоа им треба, ова е моментот да покажат дека интересите на државата и интересите на армијата им се на прво место. Се друго мора да биде второстепено. Не може за еден човек да се жртвува цела армија. Не може заради желбата за политичка злоупотреба на армијата
да се фрлат во вода интересите легитимни на припадниците на армијата кои секогаш не представуваат во најдобро светло и секогаш е тука, секогаш се тука кога највеќе ни се потребни. Мислам дека навистина на потек е собранието и секоја од пратеничките групи, вклучително и пратеничката група на ВМРО од ДПМН, да покаже дека ја цени армијата и ако веќе не ѝ помагаше тогаш кога беше на власт, да ѝ помогне сега со тоа што ќе се повлече од ваквите безумни блокади. Останувате на ставот дека на лицата кои што се во армијата не треба да бидат политички ангажирани? Јас не останувам на мојот став. Јас мислам дека државава треба да функционира според некакви правила. Има ли некој во државата што излегол и кажал јас мислам дека луѓето во униформа треба да тераат партиска политика? Јас не сум чула таков некој. Дури и ВМРО-ДПМН нема храброст да излезе и да каже мислиме дека армијата треба да ја поделиме партиски како што сме поделиле други делови од општеството. Истата одредба која ВМРО-ДПМН е додека беше на власт ја вгради во законот кој се однесува на полицијата, сега ја ставаме во законот за служба во армијата. Ако некој треба да биде тргнат настрана од нашите партиски битки, тоа дефинитивно се армиските припадници. И сега, за да еден човек и една група околу него лично профитира, тие се спремни да ги фрлат низ вода сите интереси на припадниците на армијата, на војници, на офицери, на подофицери, кои што и онака ги заборавија 11 години. Мислам дека малку мерка во политизирањето на се и се што во државата мора да покажат сите пратенички групи. Повели? Благодарам за прашањето, но на прв мисакам најпрво да му посакам брзо одговорување на војникот, веднаш на војникот, веднаш на ВВД тоа. Значи, како што кажав, официјалната позиција на Република Чешка и тука веќе го кажав, веќе кажав, Чешката република го поддржува влезот на Северна Македонија во Европската унија. Ми сакале секако тоа да има побрзо темпо овој процес. Понатаму понудив и зборувавме со господата министер дека со оглед на историските последици и во случајот на помош на комуникација, доколку има интерес, можеме да и помогнеме со наши искуства на Северна Македонија, што се однесува на историските аспекти. Република Чешка исто така имаше проблеми со тоа. Јас можам да кажам дека ние ја поддржуваме Република Северна Македонија, ние ги споделувам идеите за историската позиција на Бугарија и, како што кажав, и посакувам што е најбрз влез на Северна Македонија во Европската унија. И од тој поглед, затоа што членството во евроатлантските структури ќе обезбедува по широката безбедност на овој цел регион. Дека отсутството на политичка влада со целосен капацитет во Бугарија е фактор кој ќе влијае на процесите. Но знаете како, ниту Европа, ниту регионов, ниту ние не можеме да седиме и да чекаме сите избори да поминат. Ние мора да ја работиме нашата задача. Посетата на премиерот и владиниот тим, сите средби кои што ги правиме, е да покажеме уште еднаш и да акцентираме дека тоа што требаше да се сработи од наша страна е сработено. Дека покажавме огромен капацитет
да дискутираме со нашите соседи и да наоѓаме решенија секој пат кога тие решенија се посакувани од двете страни и кога се можни. Мислам дека никој не може да се сомнева во нашата намера да создаваме добри меѓусоседски односи. И ние тие аргументи ќе ги повторуваме секој ден и во секоја прилика. И се надеваме дека час поскоро и Бугарија ќе биде подготвена да се најде решение и да тргнеме напред. Овој регион, ако ги чека да се завршат сите избори, постојано ќе биде во статус кво, како што видовме колку чини во предходните 15 години. Ние имаме политички капацитет да тој статус кво го ставиме под знак на прашање и покажавме дека сме спремни за чекори кои што не донесоа и до членство во НАТО. Затоа, нашите аргументи ги споделуваме со нашите сојузници, нашите аргументи ги користиме и во рамките на НАТО семејството, нашите аргументи сметаме дека се аргументи кои што треба да се чујат. И сакам да се заблагодарам што од страна на Чешката република немаше потреба многу да објаснуваме. И нивната поддршка, особено минатата година, во една тешка ситуација на европски состаноци во услови на корона, многу јасно ја покажа. Ви благодарам. Имаме ли уште прашања? Во ред заминуваме во клубот на претензите, каде што ќе се подпише меморандумот за разбирање и техничка соработка меѓу Чешка и Северна Македонија, односно меѓу Министерството за одбрана на двете земји и нашето Министерство за внатрешни работи. Благодарам уште еднаш. Благодарам.